Почитувани представници на јавноста, пратениците во Собранието на Република Македонија се сведоци на најнискиот, највулгарниот и најжестокиот обид да се стопира нормалната работа на комисиите на Собранието на Република Македонија. Овој хаос кој што го внесува СДСМ во работата на Собранието е израз на нивната немоќ, на нивното незнаење, на нивната безидејност и на нивниот страв од пораз на нормални, редовни, регуларни, локални избори. На што сме сведоци денеска? Комисијата за законодавно-правната комисија, чиј претседател е господјата Благородна Дулиќ, агресивно 30 пратеници од СДСМ и нивните коалициони партнери се обидуваат на секој возможен начин да го стопираат нејзиното нормално функционирање. Бевме сведоци на навреди од колеги спрема колеги, бевме сведоци на грубо крадење на работните материјали, од кои што читаше претседателката Благородна Дулиќ, бевме сведоци на директно и агресивно сметање и внесување хаос на представниците на службите, односно на господите кои што се стенографи на седницата на законодавно-правната комисија. Имавме недолично однесување кое што Македонија не го видела 20 години досега. На другата комисија за финансирање и буџет, која работи без представник на влада и која работи без потребен кворум за работа, имаме еклатантно злоупотребување од страна на Горан Мисовски и Игор Ивановски, кои што Комисијата за финансирање и буџет денеска ја користат како партиска говорница на отворен собраниски канал за да држат пресконференција. Тоа досега во овие 20 години не се случило. Тоа е израз на немоќта, слабоста и фрустрациите кои што ги има врвот на Социјалдемократскиот сојуз, заради тоа што нема идеи, нема програма и не знае како да се врати на власт. Со ова, Социјалдемократскиот сојуз јасно покажа дека сака да ја закочи работата на комисиите на Собранието на Република Македонија. ВМРО-ДПМН апелира до нив оваа ситуација која што ја предизвикуваат во Собранието, со навреди, со обиди за физички напади, со закани, со злоупотреба на комисиите на Собранието, да ја прекинат заради тоа што внесуваат немир кај сите нас и кај граѓаните на Република Македонија. Некој седи во својот комотен партиски кабинет и диктира со овој театар. Но, директната одговорност за било кои последици ќе ја носат оние луѓе кои што се директни извршители на ова ниско, агресивно и лошо за државата сценарио. Уште еднаш повторувам, апелирам да се вразумат бар оние кои што се уште ги држи разумот и ги држи одговорноста спрема Република Македонија. Благодарам. Дали има прашање? Беше присутен заменик министерот. Тука е присутен. Денеска претседателката на комисијата на законодавно-правната комисија постапува исто онака како што вчера постапија Маријанчо Николов, Горан Мисовски, Миле Андонов и Панче Орцев. Тоа што тие вчера го прочитаа како произнесување од владата, денеска истото, по иста постапка, врз основа на договор на координација, го прави претседателката на законодавно-правната комисија. Истото што вчера Маријанчо Николов, Горан Мисовски, Панче Орцев и Миле Андонов го правеа на Комисија за финансирање и буџет, истото го прави колешката Благородна Дулиќ денеска. Тоа што вчера го направија тие, денеска се обидуваат да и го оневозможат на колешката Благородна Дулиќ. Онака како што ви извести
Председателката на комисијата ќе продолжи расправата до оној амандман кој што е поминат на финансирање и буџет. Мислам дека добивте и писмено известување од страна на председателката. Повторува, тоа што тие вчера го направија на комисија за финансирање и буџет, денеска агресивно, ниско и со провокации се обидуваат да го стопираат. Ова е еклатантен обид да се стопира нормалната работа на комисиите на Собранието на Република. Како ја толкувате вие обидот за физички напад? Да, ве прашувам директно како новинар близок до Социјалдемократскиот сојуз. Ве прашувам како го толкувате обидот за физички напад? Како го толкувате обидот за физички напад? Како го толкувате обидот за физички напад и вашата очигледно по 10 пат обид за да ме испровоцирате на Јани Макредули спрема Благородна Дулеч? Господинот Илија Китановски беше навреден од тоа што колегите од Социјалдемократскиот сојуз не употребуваа македонски зборови, туку употребуваа српски зборови.